Не планирав да се обратам и воопшто да зборувам на оваа седница, бидејќи со овакви однародени изроди не планирам да се занимавам и да зборам. Но не можев да издржам и затоа решив да му се јавам на колегата Крмов на реплика, за да му кажам неколку работи кои што веројатно ги заборави. Почна за јазикот, но потоа малце скрена на една друга тема. Да, јас разбирам дека за вас е прифатливо тоа што сакате денес да го гласате, бидејќи за вас не е проблем да биде јазикот на граѓаните на Република Северна Македонија, бидејќи тоа сте вие. Однародени мрсници. Да, Даре, те гледам у очи и ти кажувам дека си однароден мрсник бугарски. И пред малце колегата Крмов ви се обрати со СДСМ. Не, од сега сте СДСБ, СДСБ Бугарска. Ништо повеќе и ништо помалце. И ова што го правите сега е исто како она што го правите минативе денови. За луѓето што гаѓаа со јајца од протестите, определувавте притвор. А за оние со пиштолите кај Скендербег, излезе дека биле со цвеќе. Срамота. Патетични сте, изгубени сте. И само да ве потсетам една работа која што колегата Ковачки ви ја кажа пред два дена. Ќе си лежите сите до еден за предаство. Ќе си лежите и ќе си одговарате сите до еден. Да, читете книга, претседателе на влада. Кимајте со главата и смејте се. Тука ви е Тупанче, прашајте го. Ова согласно кривичен закон што го правите, велепредаство, за ова се одговара. И ќе одговарате сите до еден. Македонскиот народ е трпелив. Македонскиот народ тоа го покажал низ историјата. Но македонскиот народ е и кроток. Македонскиот народ знае да прости. Но за некои работи нема простување. Затоа што не сме ни глупи, не сме ни слепи. Луѓето кои што излегуваа позади и кои што ви кажуваа да кажете не еден ден, а тоа ќе биде многу брзо, ќе дојдат по своето. Затоа што големо ни е името, голема ни е нацијата, големо ни е наследството. Македонецот е горд и македонецот ова нема да го дозволи.